Денеска православната црква го празнува воведението на Пресвета Богородица. Воведение на Пресвета Богородица. Кога на Пресвета Дева Марија и се навршиле 3 години од раѓањето, нејзините свети родители Јоаким и Јана ја довеле од Назарет во Ерусалим за да ја предадат на Бога на служба според своето претходно ветување. 3 дена пат има од Назарет до Ерусалим, но одејќи на богоугодно дело, тој пат не им бил тежок. Се собрале и многу роднини на Јоаким и на Ана, за да земат учество во оваа свеченост, во која невидливо зеле учество и ангелите Божји. Најнапред оделе девиците со запалени свеќи во рацете, па потоа Пресвета Дева водена од едната страна од својот татко, а од другата од мајката. Пресветата Дева била украсена со прекрасни царски облеки и украси како што и прилегале на царска ќерка, на невеста Божја. По нив оделе многу роднини и пријатели, сите со запалени свеќи. Пред храмот имало 15 скали. Родителите ја подигнале Дева на првата скала, а потоа таа самата брзо се искачила до врвот каде што ја пресретнал првосвештеникот Захари, таткото на светиот Јован Претеча. Кога тој ја зел во своите раце, ја вовел не само во храмот, туку и во светињата на светиите, во која никој никогаш не влегувал освен архиереот, и тоа еднаш годишно. Светиот Теофилакт Охридски вели дека Захари бил надвор од себе и бил од Бога обземен, кога ја вовел Дева во најсветото место во храмот, за долгата завеса, инаку таа постапка негова не би можела да се објасни. Тогаш родителите принеле жртва на Бога според законот, примиле благослов од свештеникот и се вратиле во својот дом, а Пресветата Дева останала при храмот. И таа престојувала во храмот полни 9 години. Додека и биле живи родителите честопати ја посетувале, а посебно блажената Ана. Кога пак нејзините родители биле од Бога повикани од овој свет, Пресветата Дева останала како сираче и никако не сакала до својата смрт да се оддалечува од храмот, ниту пак да стапува во брак. Бидејќи тоа било спротивно на законот и на обичаите на Израилот, по навршувањето на 12-тата година ја дале на светиот Јосиф роднина од Назарет, како свршеница да живее во девственост, така што и својата желба ја исполнила и привидно законот го задоволила. Зашто во тоа време не се знаело во Израилот за девојки заветени на девство до крајот на животот. Пресветата Дева Марија била прва таква доживотно заветена девојка и по неа потоа следувале во Христовата црква илјади и илјади девственички и девственици. Поуки од светите оци. Поуки од светите оци. Не плашете се од злото што е надвор од вас, но од злото во вас. Надворешното зло е допуштено и контролирано од Бог, бидејќи е Седржител. Но ние сме одговорни за злото во нас. Откако ќе ги видиме последиците на злите мисли, сваќаме дека е потребно да сме трезвени и внимателни. Митрополит Христифор Јордански. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богу
Serafim bezistlenia, Boga slova rošuju, suštuju. Bogorodicu tja Pouki od svetите Отци. Ljubовта има три ипостаси: девственост, познание и светост. Без девственоста љубовта не е милост, но е земска, себичност и страст. Без познанието љубовта не е мудрост, но е лудост. Без светоста љубовта не е сила, но е слабост. Господи, удостој ме со љубовта, со која Ти живееш и живот даваш. Удостој ме со Твојата љубов и ќе бидам слободен од сите закони. Всели ја во мене Твојата љубов и таа љубов ќе ме всели во Тебе. Свети Николај Велимировиќ. Te